Владата без коментар за новото министерство кое вчера го најави вице-премиерот Бујар Османи. Од владината прес-служба велат дека идејата се уште била во фаза на договор меѓу коалицијските партии СДСМ и ДУИ. Постапката ќе ја коментирале дури откако ќе дојдела на разгледување во влада. Ова информација е на ниво на во моментов разговори и договарања помеѓу коалиционите партнери кои што ја сочинуваат владината коалиција. Во оној момент кога постапката како постапка би била искристализирана и би дошла во владина постапка, би можеле да дадеме специфичен одговор. Вице-премиерот за европски прашања Османи вчера потврди дека генералниот секретаријат за рамковен договор, кој го водеше Хас Билика, ќе биде трансформиран во Министерство за политички систем и односи меѓу заедниците. Во ова тело вработени се 1700 административци, меѓу нив и такви кои никогаш не дошле на работа. И вице-премиерот Лика беше критикуван за неговото отсуство од владините седници. Инаку владата сега број 25 члена. Премиерот 15 министерства со ресор, 7 без ресор и 4 вице-премиери, од кои двајца се и министри. Пред да дојде на власт од опозиција, СДСМ ветуваше намалување на бројот на министерства на најмногу 20. Бројот на министри во владата на СДСМ нема да надмине повеќе од 20. И ќе гледаме тој број да се намалува. Македонија е рекордер по бројност на владиниот состав. Во Словенија владата има вкупно 17 члена, во Естонија 14 министри, Швајцарија само 7. Од земјите во регионот најблиска ни е Србија, чија влада заедно со премиерката брои 22 члена. Владата на Бојко Борисов во Бугарија е составена од вкупно 19 министри и вице-премиери. Во Хрватска има 20, а во Косово, кое е слично по бројот на жители, има вкупно 15 члена на владиниот кабинет. Во предизборната програма СДСМ ветуваа и намалување на бројот на пратеници во парламентот. Ќе почнеме разговори со сите други партии во парламентот за да го намалиме и бројот на пратеници помеѓу 90 и 100, што сметаме дека највеќе ќе одговара на Македонија. Земјава предничи и по бројот на пратеници по глава на жител. На секој 16.000 граѓани доаѓа еден пратеник. Во Германија, на пример, има еден пратеник на 127.000 жители. Во Србија еден на секој 29.000, а во Словенија по еден на секој 23.000 граѓани.